Сите тутунари кои имаат склучено договори со Струмица Табак, која ја изгуби лиценцата за откуп на тутунот од ланската реколта, може да ги поништат и да склучаат договори со останатите компании кои функционираат во Струмичко. Ова е апелот кој доаѓа од Здружението на тутунопроизводители ЈАКА од Струмица. Станчо Андонов тврди дека нови договори за производство од лани може да се склучат со Сокотаб од Битола и Алијанс од Кавадарци, а не само Секе, која е нова компанија и откупува во Радовишко. Во јавноста се појавија информации дека тутунот што го има договорено Струмица Табак може да го откупува само ново формираната Секе, што за Здружението ЈАКА е неточно. Во последно време се наметна проблем околу склучените договори за производство на тутун од бербата 2016 со Струмица Табак Струмица. Знаејќи ја состојбата на Струмица Табак Струмица со правото за откуп на тутун и наводното одземање на лиценцата за откуп на тутун, се створи проблем околу продажбата на тутунот кој што производители имале договор со Струмица Табак. Во тој правец ги известуваме сите тутунопроизводители кои што имаат договор за тип Прилеп, тип Јака, тип Џебел и тип Басмак, слободно можат кај кој сакаат нотар да го раскинат договорот со Струмица Табак и да си склучат договор со фирмите кои што делуваат во Струмичко, а во моментот се Сокотаб и Алијанса од Кавадарци. Провеево прашање дека исклучиво само Секе некоја фирма, јас ја познавам Секе, солидна фирма, меѓутоа дека само Секе ќе врши откуп, а не останалите, и тоа тутунот ќе го проценува во радовишките села, таму Јарголица, Калугерица, не знам каде. Значи, ги известувам тутунопроизводители да знаат дека покрај Секе откуп на тутун од сите типови ќе врши и Алијанса и Сокотаб. Значи, со раскинување на договорот преку нотар, со тој раскинат договор преку нотар се прави анекс со фирмата кај што сака производителот да го продаде тутунот во таа фирма и исто така басмакот како тип басмак се проценува по мерилата и правилникот. Струмица Табак не доби лиценца од државата за откуп на тутун. Според информациите од Државниот земјоделски инспекторат, оваа компанија ги немаше обезбедено потребните средства за исплата на тутунот што требаше да го откупува. По неотварањето на откупните пунктови на Струмица Табак, тутунарите изразија револт бидејќи се плашеа каде да го предадат тутунот од ланската реколта.